Да се подсетиме на што се смеевме минатите пет сезони во вчерашни новости. Екологија и не екологија. Не, ова не е во ред. Политика. Ајде играј, не љути се човече. Не играм. Полициски акции. Па да си пишеме по една казна. Лайфстайл. Сметката никогаш не била помала. Временска прогноза. Лека ноќ, драги мои. Гледајте ги најдобрите прилози од сите пет сезони. Недела, 19 часот и 30 минути, канал 5 телевизија.